И од нас зависи дали ќе застанеме по скринингот на истото место или ќе продолжиме со поглавијата. Така што по имате комуникација со пратеници од ВМРО? Имаме комуникација со сите пратенички групи и со сите пратеници. И јас сум убеден дека со помош на меѓународните партнери и со наш ангажман како влада ќе дојдеме до 80 пратеници, затоа што за мене е незамисливо дека ние самите ќе се блокираме и ќе застанеме, ќе се паркираме повторно на истото место. Што е тоа помош на меѓународната заедница? Дојдат во собрание пак да убедуваат. Се разбира дека ќе дојдат и има интерес веќе од германскиот канцелар и од францускиот председател и од сите да помогнат на сите можни начини. Она што се однесува на во моментната фаза, ние ништо, никакви гаранции немаме од влада која е шеста година на власт и ги има сите пријатели во Европската Унија, како што велат самите, да не издејствувате, да имате исто темпо или исти гаранции дека ќе влезете во Европската Унија во даден временски рок, барем како останатите кандидати кои се во оваа група, тогаш сериозно имате проблем. Тие гаранции ги има само кај во програмата на ВМРО-ДПМН. Тие гаранции ги нема никој од нас. Прашам дали се случило да има таква гаранција? Апсолутно сте имале таргет.